Zdravo, dobrodelite na mojot YouTube канал. Во оваа видео лекција ќе работиме математика за основно образование, 9-то одделение, по програма на Кембридж, работна тетрадка, втора тема, прва вежба, упростување на степени. Ќе ги решиме задачите од работната тетрадка за упростување на степени и ќе ги објасниме. Прва задача. Упрости ги следните изрази. Имате 2х по 3х. Прво ги гледате бројките. Овде имате двојка и овде имате тројка со жолто обележани. Значи ги множите тие две бројки. 2 по 3 ќе ви даде 6. После ги гледате буквите. Имате х и тука х. Х по х се дава х на квадрат, затоа што овој првиот х е како на прва и вториот е како на прва, а степени се множат со исти основи кога експонентите се собираат. Значи по оваа формула x на m по x на n е x на m плюс n. Така да и овде x на прва од овој првиот по пак x на прва 1 плюс 1 ќе ви даде 2 и ќе имате x на квадрат. Значи прво ги множите бројките, а потоа буквите. X по x дава x на квадрат. Значи резултатот е 6x на квадрат. Под b имате вака 3y помножено со y помножено со 3y. Бројки се оваа тројка и оваа тројка. Тие кои ќе се помножат, 3 по 3 ќе ви даде 9. А потоа имате y по y по y. Сите тие се како на прва, така да кои ќе се собрат 1 плюс 1 плюс 1 ќе ви даде 3. Односно 9y на трета. Горе експонентот ќе биде 3. Уште еднаш ќе повторам, значи степени се множат со исти основи ако се степените, кога експонентите им се собираат. По два задачата k по 4k по k по 2k. Бројки имате четворка тука и тука двојка. 4 по 2 ќе ви даде 8. А k по k по k по k ќе даде k на четврт. Значи ќе имате 8k на четврт. Под g a по 3b по a. Бројки имате само една, само оваа тројка. И таа нема со кој да се множи, затоа си ја препишувате. Исти букви имате овде А и овде А со жолто, А по А ќе ви даде А на квадрат, а Б е само и само некој ќе го препишете, нема со кого да го множите, значи ќе резултатот ќе биде 3А на квадрат Б. Под Д задачата бројки се тука оваа петка, оваа двојка и оваа тројка. 5 по 2 секаде имате множење, значи 5 по 2 ќе ви даде 10, по 3 30. Значи напред ќе биде 30. C го имате тука и тука, со тиркиз на боја обележано. Значи C по C ќе биде C на квадрат и D по D, 1 плюс 1, 2, D на квадрат. Овде е забележано како се врши операцијата множење на степени со исти основи. И под G имате бројка тука четворка и тука двојка. Кога ќе се помножи, ќе даде 8. А имате тука 5, тука 5 и тука 5. Тоа ќе биде P на прва, на втора, на трета, на прва, 1 плюс 1 плюс 1, односно P на трета, пошто P го имате секаде на единица тука. А Q го имате тука на единица, тука на единица и тука на единица, 1 плюс 1 плюс 1, односно Q на трета. Значи резултатот ќе биде 8 P на трета, Q на трета. Втора задача, упрости ги следните изрази. Имате 3х врз 12. Значи сега треба да видите дали можете да кратите. И тројката и 12-ката може да поделите со еден исти број со 3. Тројка кој се подели со 3, значи ја делите и горе и доле кај дропката со исти број, така ништо не се менува. 3 кој ја поделите со 3 е 1 и пишувате 1х, а 12 делено со 3 е 4. Сега вака не се пишува 1х, тој 1 е само колку да се види дека 3 делено со 3 е единица. Значи, тоа единица се изоставува, се пишува само x врз 4. Значи, упростена, оваа дропка 3x врз 12 е исто што и x врз 4. Слично и под b, 4y врз 12, четворката и 12-ката може да поделите со 4, односно да скратите дропката со 4. 4 делено со 4 ќе биде 1, y ќе го препишете, а 12 делено со 4 е 3. Сега не се пишува овака 1y, него само y. Y врз 3. Значи, оваа дропка 4y врз 12 во упростена форма е y третина. Под v, 5 врз 15 p. 5-ката и 15-ката може да поделите со исти број 5. Горе делите со 5 и доле делите со 5.
Значи овде кај вака школски напишано колку што да се види што се прави, инаку веднаш треба вака да скратите и да ги да запишете што ќе ви остане после кратењето. 5 делено со 5 е 1, значи горе ќе имате 1, а 15 делено со 5 е 3, долу ќе имате 3 и п ќе си остане во именител, значи 1 врз 3п. Оваа дропка скратена или упростена е 1 врз 3п. И под г задачата 3 ку на квадрат врз ку. Сега, овдека, кога се дела степени, експонентите се одзимаат. Значи, дробната црта значи делење, ку на квадрат, а ова ви е ку на прва. Не е напишано, вие сами ќе си напишете мало единиче, или не мора да напишете, знаете дека е на прва, и бидејќи имате делење, оваа двојка се одзема со оваа единица тука, што не е напишана. Така да имате тројка ку на 2 минус 1, а 2 минус 1 е 1, односно 3 по ку на прва, или само 3 ку. Значи, да кажеме, уште еднашка, при делење на степени со исти основи, експонентите се одземаат. А на m-та поделено со а на n-та е еднакво на а на m минус n се одземаат, а при множење се собираат. Под задачата 2t врз t на трета. Е сега, ова t на трета може да го запишете како t на квадрат по t, едното т да го скратите и ќе имате само 2 врз т на квадрат. Значи, тоа е скратено, упростено после кратењето. 6xy врз т на трета еднакво на 6xy врз т на трета. Тука не може да се упростува, изразот е веќе упростен и не може повеќе да се упростува. Не може ништо да му се направи на тој израз. Не знам зошто го и дале, само да ве збунат, веројатно. 5а на квадрат b врз abc. Значи, b со b може се скрати и a на квадрат, а доле имате делење со a на права. Значи, a ќе биде на 2 минус 1. Петката ќе остане, 2 минус 1 е 1, значи a на права или само a. Горе ќе имате 5a, а долу ќе имате c. C не може со ништо да се работи и го препишувате само во именито. И почне задачата 12pq на трета врз 8pq. 12 и 8 може да се скратат со 4. 12 кој ќе го поделите со 4, ќе имате 3. 8 кој ќе го поделите со 4, ќе ви остане двојка. 5 со 5 ќе се скрати, а q на трета делено со q на прва е q на 3 минус 1. Пак имате тројката, горе ќе остане, q ќе остане на 3 минус 1, а долу ќе ви биде двојка. 3 минус 1 е 2, значи ќе имате 3 q на втора, или 3 q на квадрат врз 2. Трета задача, запиши ги следиме броеви во вид на степен 10 на х, значи степен со основа 10. Ако имате 1000, ги броите колку нули имате овдека, 3 нули. Тоа значи, тоа е 10 на бројот на нулите, во овој случај 10 на трета. Значи, 1000 може да се запише 10 по 10 по 10, односно 10 и овдека степенот е 10, ката се ова 3 пати, 10 на трета. Значи, или по-брзо гледате само колку нули има и пишувате 10 на колку нули сте избројале. Во овој случај сме избројале 3 нули, 10 на трета. Овде имате 6 нули, се работи за бројот 1 милион, значи одма пишувам 10 на 6 нули имам, 10 на 6. Значи бројот на нулите оди во експонентот. Ако имате децимален број, 0,1, тој може да го запишете вака, 1 врз 10, значи или 1 врз 10 на прва. И сега, ако овој го качите горе, ќе се смени знакот на експонентот. Ако оваа 10 ка се качи горе, а и тогаш ќе биде 10 на минус прва. Значи, по формулата 1 врз а на n, еднакво на а на минус n. Или, ако имате негативно, а врз b дропка, целото на минус n, се врши реципрочна вредност и се избегнува негативниот знак на експонентот. Значи, правите реципрочна вредност, b врз a и на чисто n, без ова минусот. И под г задачата 0,0001. Кој имате вака децимален број, значи, бројте колку нули има, колку децимални мести има, 1, 2, 3, 4, и тука пишувате 10 на минус 4, значи, не на 4, него на минус 4. Кој имате вака цел број, бројите нули, ако имате децимален број, бројите колку децимални места. И овде кај можеше веднаш да се напише едно децимално место и резултатот е 10 на минус прва.
Реши ги равенките. Овие се попростички така некои експоненционални равенки, кои што посложените се учат во средно училиште, вие треба само да изедначите основи и да видите колку е експонентот. 7 на х го препишувате, а 49 може се запише како 7 на квадрат. И кога овие основите се исти, тука имате седмица и тука има седмица, тогаш х-от треба да биде еднакво на 2. Значи и овие тука со тички за набоја треба да бидат еднакви. Значи и од тука решивме дека х е двојка. 3 на y е 2, е 27. 3 на y го припишувате, а 27 во форма на степен е 3 на трета. И сега имате овде тројка, овде тројка. Према тоа, y треба да биде еднакво на 3. 2 на x е еднакво на 128. 2 на x го припишувате, а 128 треба да го запишете во форма на степен со основа 2, а тоа е 2 на 7. И сега, тука имате 2 и тука имате 2, према тоа x е еднакво на 7. И овде 10 на y еднакво на 100.000. Бројите колку нули имате? Имате 5 нули, значи ќе запишете 10 на y 10 на 5. Тука имате 10, тука имате 10, према тоа y треба да биде еднакво на 5. Толку во оваа видео лекција, се надевам дека ви се допадна, решавајте ги задачите самостојно и кликнете лайк и subscribe на мојот канал. Благодарам.